Во замена за службениот Volkswagen Passat што настрада во сообраќајна незгода и во меѓувреме беше продаден, општина Кочани наскоро ќе добие ново возило од истата марка и модел. Тоа се основните информации што доаѓаат од локалната самоуправа околу постапката за набавка на нов патнички автомобил, што заврши пред околу 2 месеци. За набавката на возилото, на добавувачот ќе му бидат исплатени околу 24.000 евра во денарска противвредност, а други детали околу техничките карактеристики за сега нема. На последната седница на Советот од Општинската администрација потврдија дека постапката за купување на Пасатот е при крај, а крајната сума на чинење била нешто пониска од претходно планираната. Возилото во општината е ставено во основниот буџет, ни беше планирано за 1.800.000 денари, а сега е намалено на 1.500.000, затоа што конкретно возилото веќе завршен тендер ќе кошта 1.443.000 денари, па со тие регистрации затоа има, да има пари за да може да се регистрира и осигура и така натаму. Купувањето ново службено возило во услови кога училиштата во општината имаат долгови од околу 10 милиони денари, советниците од опозицијата во Советот го оценија како непотребно, па беше даден предлог постапката за набавка да запре. Подитно да разговараме на темата и да најдеме согласност двете советнички групи на темата запирање на постапката на купување возило на градоначалникот. Од проста причина, општина и градоначалник кои тонат во долгови постари од 2 до 3 години во образование, за кој вие толку се залагате, се борете и ни кажувате како треба да биде нашиот однос према образованието, искрено се надевам на ваша поддршка по овој мој конкретен предлог, господине председателе. Значи, Кочани од денеска е близко до банкрот, општина Кочани, ако не е веќе банкротирана, како свој придонес, ќе ве молам прво да почнеме од возилото. Значи, општината не е пред банкрот. За 10 милиони, ниту најмалата општина од 5000 жители нема да банкротира. Хаджиева додаде дека дел од сумата за новиот автомобил во висина од 1.100.000 денари се веќе обезбедени од продажбата и осигурувањето на хаварисаниот Пасат, а општината од сопствениот буџет ќе доплати околу 350.000 денари. Инаку возилото од 8-та генерација на Volkswagen Passat, какво што наскоро ќе поседува Кочанската локална самоуправа, ја освои наградата Европски автомобил на годината за 2015, што му беше доделена во Женева на меѓународниот саем на автомобили.